Професор доктор Никола Јанкуловски, ново избраниот ректор на Универзитетот Свети Кирил и Методи, денеска и официјално стапи на функцијата ректор. Јанкуловски ќе биде 23-тиот ректор на најголемиот и најстариот универзитет во државата, а оваа функција ја презема од досегашниот ректор Велимир Стојковски, кој што на оваа позиција беше 8 години. Имено Јанкуловски беше избран во јуни годинава, меѓутоа денеска со подпишување на свечена изјава, тој официјално стана и новиот 23-ти ректор на овој најголем универзитет во државата. Во своето обраќање до присутните новиот ректор истакна дека преземајќи ја оваа функција, сваќа дека презема голема одговорност не само кон идните студенти, не само кон одржување и унапредување на автономијата на факултетот, туку и кон општеството во целина, затоа што, како што вели Јанкуловски, Универзитетот Свети Кирил и Методи има големо влијание врз развојот на нашата држава. Да проследиме дел од неговото обраќање. Ректорските инсигнии како символ на возвишена должност ги примам со нескриена возбуда, затоа што раководењето на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје во наредните 4 години пред се е голема чест, но уште поголема одговорност. Го користам овој момент повторно да искажам благодарност на членовите на ректорската управа и на Универзитетскиот сенат и на сите други членови на академската заедница на Универзитетот Свети Кирил и Методи за укажаната доверба. Ректорските инсигнии ги примам во улата каде се наоѓа споменикот на вечноста, на ликот, делото и заветот на светите преславни учители на сесловенскиот народ и духовните патрони на цела Европа. Браќата Кирил и Методи, чие име со гордост го носи нашиот универзитет. На свеченоста се обрати досегашниот 22-тиот ректор Велимир Стојковски, кој што истакна дека во својот 8-годишен мандат успеал да направи Универзитетот Свети Кирил и Методи да биде еден од водечките универзитети во регионот од аспект на научно-истражувачки проекти, како и остварил билатерални соработки со многу универзитети не само во Европа, туку во светот. Тој исто така потенцираше дека за време на неговиот 8-годишен мандат успеал да воведе 180 нови програми на универзитетот, да издаде 250 учебници и учебни помагала, како да додели и 2000 стипендии на студенти. Предлагам да погледнеме дел и од неговото обраќање. Во однос на истражувањето, Универзитетот Свети Кирил и Методи стана еден од водечките во регионот по бројот на меѓународни истражувачки проекти. Само во периодот од 2008 до 2016 година на Универзитетот се реализирани 103 научно-истражувачки меѓународни проекти кои што се финансирани од фондовите на Европската Унија, Меѓународната агенција за атомска енергија, УНЕСКО, НАТО и така натаму. Додека пак од собствени средства Универзитетот финансираше 159 научно-истражувачки проекти. Само за подсетување дека сегашниот ректор Јанкуловски е декан на Медицинскиот факултет во Скопје и професор по предметот хирургија и абдоминален хирург. Тој во 2013 година добитник е на наградата Свети Климент Охридски од областта на здравството, а 2 години подоцна тој ја доби наградата 11 октомври во 2015 година. Само за подсетување, тој беше избран во јуни годинава, а денеска 14 септември официјално стапи во функцијата ректор на најголемиот и најстариот универзитет во нашата држава, Универзитетот Свети Кирил и Методи.